Нова спортска сала за основното училиште Манчуматоак и за жителите од Кирилогаштани ќе биде изградена во ова населено место. Премиерот Гуриевски постави камен темелник, а за објектот вреден 500.000 евра средствата ги обезбеди Министерството за образование. Локалните власти во оваа општина велат дека за реконструкција на оба централно со подрачните училишта во Годивлје и Славеј, то сега се потрошени над 600.000 евра. Гуриевски беше и во општина Долнини, во Секирци, село со 400 жители, изградена е прочистителна станица и канализациона мрежа од 3 километри. За овој екопроект потрошени се 13 милиони денари. Со него во употреба ќе бидат ставени над 100 септички јами, кои сега го загадуваат плодното земјиште на овој дел од Пелагонија. Во Дупјачани пак реконструирани се 5 километри од патот до Мраморани. Локалниот пат од Дупјачани до Мраморани е еден од најфреквентните патишта за овој регион. Токму овој пат, преку овој пат, комуницираат голем број на жители на Дупјачани, Забрчани, Мраморани, Небрегово, Дреновци, Десово, Сенокос и околните населени места. Воедно, овој пат е еден од најкористените за влез кон Прилеп и од сите овие причини е еден од најзначајните за овој регион. Новиот пат е пред нас, а разликата од преходно е очигледна. Новиот пат нуди далеку подобри услови за безбедно одвивање на сообраќајот. Посигурен превоз на луѓето и стоката, но и скратување на времето на патување помеѓу населените места и Прилеп. За отстранување на оштетувањата на кои со години реагираа жителите од ова и околните села, потрошени се 23 милиони денари од Агенцијата за рурален развој и Обштината Долнени. Сена се околу 1 милион евра инвестиција во овие три населени места, во Кривогаштани и во Обштината Долнени. Тоа е доста значено за луѓето и тоа се наши ветувања дадени таму. Значи, тоа што сме го ветиле на изборите, сега си го испорачуваме и доаѓаме да го означиме крајот или почетокот на овие инвестиции. Според утврдените рокови во теке реконструкција и модернизација на Прилепската железничка станица. Со новата автобуска станица изградена до железничката, Прилеп добива нов и современ транспортен центар, кој го користат Прилеп, Обштините Долнени, Кривогаштани и Крушево. Железничкиот коридор 10D од Велес преку Прилеп и Битола завршува во Лерин, соседна Грција, и е мощен значаен за идниот развој на еврозападниот регион.